сите сме од Скопје, нема кој не е. Иако баш и не е за фалење да кажеш денес дека си од Скопје, но еве, јас се потрудив и направив еден омаж од изрази по кои што може лесно да се утврди дали си од Скопје или не си. Кој не ги чул овие изрази, значи не е од Скопје. Почнуваме, на пример, прв израз, ќе ги идам по ред. Чекај бе, кој ѕвони? Јок, не сега. Значи идеме со изразите. Ја го крстам, он ми прди. Абе, тебе грз ти се пуни, али главата изгледа јок. Кај си бе, стара куротресино, што си вака скичмен? Па имаше она, абе, види, малиот е многу бистар, али не му се учи. Па имаш изрази како за гужва, на пример, кога е гунгула, тарапана, леле, тамо дупка пуно, брат, не се иде. Ама тебе изгледа ти пуштат ѕиваната. Чорапите, брат, ти трујат, смрдиш, копаш, абе, баздиш. Ќе го папаат оние, изгледа. После како имаше, некој ти рече молим, ќе му речеш опалим те голим. Ај бе да си јебеш векот, ај бе да си јебеш пиперот, тоа се онака скопски изрази. Брат, глуп си ко точак ти диши, изгледа тоа ѕиваната, бајги. Каде бе? Кај шо, каде, не, она кој ти рече, каде? Кај шо ми даде, и ти имаш одговор на тоа. Една лопата гомна, а овој ти спрема четврт одговор. Дај да те ебам одма. Така тоа ти е. Алчен грз, два кура јаде. Исто таа стара скопска. Кај си бе да те ебам? Или шо преш бе, пер? Тоа е типични скопски изрази. Или имаш уште еден вака варијација на тема со тоа ѕиваната. Абе, брат, тури му кур, му дише главата. Абе, дај прекини бе, кој ќе отвориш тоа устата као чорапа. Еле, надвор луѓе, ѕивра е. Да, типичен скопски овој термин. Или ручки отупани, да кажеме. Абе, шо имаме ние од тоа? Имаме ручки отупани. Па имаш, кај си бе, цреп? Абе, тутурутке една, бе. Или некој онака стар израз било тоа, како копилјаци сме го слушале у мало. Му речеш на некој онака постар: „Шо преш?“ „Лапа муви.“ Или ако му речеш: „Шо преш?“, ќе ти рече: „Ебам радознали.“ А ви имавме живот. Е, слушај, брат, вчера бев со таа малата, мал се искочени бевме, сум се олешил, еј, земја сум се направил и после тоа малце у кола правевме, знаеш, она џиги-миги, ово, оно. Абе, ти глуп си или ти смрдат тоа чорапите? Исто на стар израз е тоа, најпознат, џамлеј го сме играле. Леле, компир глеа, месо вади. Или она му речеш на некој за да му кажеш дека ич него, овај, ебеш 2%, или имаш варијации на тема од типот на „Шо те вртам, бе?“ Или „Абе, ич кур не ми чуе.“ Овај, исто така. „Шо, за кој ми збориш, за оној?“ „Абе, ај, види го, метро и жилет.“ Или, на пример, имаше финти, сега, добре, ја ќе го употребам шегава на мене. „Која година си?“ „1972.“ „Не си баш тазе, дечко.“ После како имаше: „Абе, пуши кур“, она да ти рече. „Жал ми е, не пушам пикавци.“ Како имаше после други. Чекај да видиме дали можам да се подсетам нешто. Ау, абе, ај не прај бесни глисти, бе. Абе, ти си за мене мач и кашаљ. Кур се тресе у ладна вода, да ми се фатиш. На бричи кур Стефана Баџана, ако имавме една таква, оваква изрека. На пример, некој ти, мислам, она најлегендарната ти вика: „Да ми го бричиш со зелено џамче, булјаш еден.“ Или да му речеш на некој „булјаш“, одма може да ти врати, опасно е тоа, ако му кажеш „булјаш“, ќе ти врати на кур „да ми се љулјаш“. Бричи петел, да го рековме тоа. Абе, не ми попуе, абе, немој да ми дремеш тука ко мисир на гомно. Нели некој ти рече: „Не сери.“ „Ке серам, бе“, му враќаш. Коа не серам ми се дуе стомакот. Ебате, беље, ебате. Јако, пичко матер. Шо имаше после? А, вика, шо ме глеаш, бе, така? Лепотата не е наследна, дечко. Или, како имаше, еј, ми фати око другарка ти. Абе, ај, тргни ми се од пред телевизор, татко ти не е стаклар да го ебам. Абе, на тој, брат, орев да не му земеш од рука. И не ми се чатали тука. Абе, тебе те знаат од дома дека си глуп. И овој му вика: „Не.“ „Па кажи им, ти ебам матер, ти ебам.“ Овај, чекај, ама, дали ќе ми текне на уште нешто, маму му ебам. Ао! Нема да ве тупам уште многу, пошто не знам колку више трае видеово, али исто имаше, на пример, она изрази од типот „на мајка ти чинтијаните“, „џамче муабет“, леле, ова новиве кондури скапи, ала, ала. И шо се цепаш, бе, ти, не играме на златни гаки. Е, абе, не ми труби тука. И да завршам со најлегендарниот израз. Кој овој израз не го кажал или никогаш не го чул, значи дефинитивно не е од Скопје. Леле, бра, како сум ја ебел она, курот у гипс ми е сега. Овај, шо сакам. Да, уствари, треба да знаете, кој ме знае, знае. Јас не сум, ја ги мразам оние препукувања, Скопјани, Битолчани, Битолчани, Прилепчани, Прилепчани, Скопјани. Значи, тоа ми се многу глупи, многу идиотски. Никогаш не сум бил локал патриот. Ова да знаете, некои со зли јазици што ќе има, ќе мислат ова дека го правам од некои, овај, скопско-расистички причини. Овака, значи, баш кај што стварно тоа што го кажав на почетокот на клипот, денес да кажеш дека си од Скопје, тоа не е баш за фалење. Скопје е многу одамна умрен град. Веќе и многу од нас што се родени во Скопје не сакаат ни да се сеќаваат дека се родени во Скопје, затоа што со тоа што ќе се сетат дека се во Скопје, ќе извираат некои, ќе им искочат некои спомени у глава, после кои што баш дека се убави, фини, романтични, како изразиве што ви ги спомнав, ќе им предизвикаат поголема болка после тоа, затоа што тоа Скопје одамна умрено, а умрено е во секој поглед. Гледате, дојдовме до тоа дереџе, градот кој што праеше автобуси за пола свет, дојде до ситуација да бара милостина, тоест да му бидат давани автобуси, репарирани до душа, од Срби и од Вучич, сепак благодарност до нив, затоа што и тоа е гест, иако они сега изгласаа закон, они затоа ни ги даваат, затоа што више кај нас постари автобуси од 12 години нема да можат да се возат, па ко пообичај нас ни го даваат отпадот, а многу зборува и за мајката на градот, толкав град да не може да собере пари да купи возен парк автобуси, а автобусите ни се невиден крш. Да не зборам каква е нељубезноста на шоферите, со чесни исклучоци, затоа што имам и роднина кој што е шофер во ЈСП. Значи, има тамо и чесни исклучоци, но генерално, поготово овие приватниве што се појаве, значи, тоа е, како да ви кажам, се возев 3 години во автобуси и реков никогаш повеќе, и ги нема, и кога ќе дојде од некаде со закаснување, веќе 150 луѓе има на станица, а тој од тамо кај што тргнал собрал уште 200 луѓе. Ова е полошо со автобусите, отколку кога бевме средно школа, кога се возевме во автобуси во 80-тите и после и во 90-тите години на минатиот век. Ова е невидена работа. Се надевам само дека оваа донација или милостина што добивме од Вучич од 100 автобуси, дека барем малце ќе им олесни на граѓаните, ќе им ги олесни премрежјата и перипетиите што ги поминуваат со денес со овие ЈСП, како и да се викаат, и со овие приватниве превозници. Значи, и уште еден апел до оние кои што ги контролираат нив, значи, не може, тоест некои автобуси, поготово тие приватниците, тоа не можеш ни прозор да отвориш. Тоа внатре, како да ви кажам, сауна. Тоа внатре смрди како кај носорогон у зоолошка што смрдеше, како кај нилскион коњ, поправо, немаме нос, како кај нилскион коњ, ако уште е жив тој, не знам што стана живо во зоолошка на градина. Бетерот кај него, како кај лавовите смрди у автобусине. Тие нема да имаат некои прозори, точку така се отвара прозорот и сите вака залепени дишеме од тамо, мислам, како да ви кажам. Тоа е дно дна, луѓе. Дно дна. И баш супер ше, еве, спонтано ме наведе ова изразиве што ги кажував скопски, да се сетам и на оваа работа, пошто баш вчера разговаравме со еден пријател за донацијава, нели, од Србија. Тоест милостината. И така, да не го тупам, останете у добро расположение. А останува на нас кои што сме родени во Скопје, кои што поминавме еден убав живот во овој град, направивме или задржавме некои добри спомени, барем спомените да ни останат преку вакви потсетувања. Има уште многу изрази, ама се надевам еден ден сите ќе ги запишам онака, баш за да остане трага. На едно време гледам компилацииве, многу, многу денес, многу од овие изрази не ни знаат, употребуваат некои англицизми, некои такви испервертирани форми на изрази, да мисла дека се интересни, уствари тоа што го кажуваат е многу глупо. На пример, сега што ми текнува, ние стари скопјаниве што сме родени у Скопје си викавме некад, некад ни беше онака, баш некад, никој не викаше некогаш. А овие компилацииве сега имаат некад и секад. Јебо матер. Ама добро, тоа е тоа. Јеби га. Мислам, ја имам деца, али, како да ви кажам, со една прочитана книга не можеш да дофрлиш далеко. Не можеш, јеби га. Ај, останете у добро расположение, кому еве матер.